во авион или на отворено море, сваќам колку е природата мокна, колку нас ни простува и не поднесува. Јас правам се за светот. Гасење на светилки на време до пуштање машина за перење само во недела. Ти мене ми кажа, одговарај ги прашањата во социјално ангажирана смисла или во интимна? Човек си кога ќе напишеш книга, ќе засадиш дрво и ќе изградиш куќа. Цел свет се собра во Скопје и му помогна поново од пепел да се роди. Пакистан. Са ја можам да гледам и да ми е глупо, ама јас не можам ништо во врска со тоа да направам. Не можам да кажам дека мразам некој. Не постои причина на светот за која што вреди да се горат мозъчни клетки. И да не ги знам работите конкретно, како се ги чувствувам. Интимниот ангажман е социјалниот ангажман. Пулс со Ана Јовковска. Во сабота, во 22 часот и 35 минути. На Алфа.